Алармантно. Контролните мерења на шеќер во крвта, спроведени денес во Штип, открија нови диабетичари. Мерија ми го бе. 11. Нови случаи на луѓе со покачен шеќер во крвта се откриваат на секое контролно мерење, покажува статистиката на Здружението на диабетичари. При секои мерења на шеќер, ние откриваме се 10 до 15% нови луѓе на кои им е шеќерот покачен. И тие ги советуваме да се јават кај матичен, односно да се јават во Центарот за диабетис, да си направат три испитувања хемоглобин А1C, односно испитување 3 месеци уназад како се движел шеќерот и на основу тоа да постапат по советот на лекарите. Токму и поради ова, честите контроли на шеќерот во крвта се неопходни. Ние, како Здружение на диабетичари, се трудиме годишно три до четири пати, зависи тоа како ќе најдеме спонзори да обезбедиме доволно ленти. Колку почесто се врши мерење на шеќерот, толку е подобро. Оние кои проблеми со шеќерот имаат од поодамна, веќе знаат како истиот да го регулираат и со него нормално да живеат. 5,3, имаме си дома, си мериме, мажо ми е диабетичар, се сме под контрола, имаме си контрола на храна, се си црн леб јадеме, диетален, благото го избегаваме и тоа е тоа, супер. Само во Штип има 1200 регистрирани диабетичари. Секоја година нивниот број се зголемува за 8 до 10%.